Ništa novo. Isto to roko je so sidite so gudini go igra, a treće profesor Todor Čepreganov za odlukata na SPC da ne dozvoli državna i crkovna delegacija da go čestuvat najgolimijot praznik 2. avgust 1944. godina, koga je formirana makedonskata država vo manastir od Prohor Pčinski. За тоа дека српските власти се повикуваат на црковните и оставаат тие да носат ваква одлука, Чепреганов вели, треба да се најде компромис. Како се работи за добрососедски односи, еднаш во годината да дозволите чествување на еден настан кој што за македонската држава е од огромно значење, мислам дека треба да се најде компромис за да тоа се дозволи. Меѓутоа гледаме дека и притисокот од, ајде да речеме, Министерството за надворешни работи на Србија не е такво какво што треба да биде за да тоа се дозволи. Според мој мислење, сметам дека тоа е, ако државата застане за тоа дека треба да се дозволи чествување, тоа може да се да се направи. Меѓутоа мислам дека ова е оној показател дека сепак на Балканот работите се движат многу бавно. За тоа дека црковните и државните српски власти се повикуваат на некои одлуки на македонските власти во минатото, признавањето на Косово, гласањето во УНЕСКО, Чепреганов вели, тоа е уцена, Македонија има право да ги штити своите интереси. Ако политиката или дипломатијата се состои во оно да се враќаат одредени работи, тогаш тоа не е дипломатија, тоа е уцена. Македонија е суверен и самостојна држава и таа донесува одлуки врз база на свој интерес. Зошто соседите не се ангажираат толку многу за да Македонија биде примена во Европската Унија или во НАТО? Зошто нашите соседи не оценуваат во секој поглед? Па видете, со Бугарија имаме проблем, со Грција имаме проблем. Еве, со Србија се јава, иако е помал во однос на другите. За директорот на Центарот за регионализам на Србија Александар Попов, двете земји немаат нерешени прашања, така да оваа приказна со заладувањето на надворешните односи со Македонија е абсурдна. Ниту признавањето на независноста на Косово, ниту тоа што Македонија гласаше за членство на Косово и Метохија во УНЕСКО, не се причина за заладување, бидејќи тоа се работи кои се случија пред две и повеќе години. Сето тоа го направи претходната влада, со која српските власти имаат добри односи, рече Попов. Од владата вела дека и денеска до нив нема стигнато одговор од српските власти дали може македонска државна и црковна делегација да го прослави Асном во манастирот Прохор Пчински. Инаку за професорот Чепреганов, договорот за добрососедство со Бугарија треба да биде подпишан на начин на кој ќе биде респектабилен за двете држави.